По започнувањето на кампањата за предвремени избори за градоначалник на општина Штип и Пласница, денеска свое обраќање до јавноста имаше кандидатот за градоначалник од Радикалната партија ТМРО Лазар Наумов. Денеска ја започнуваме кампањата за кандидатот за градоначалник Лазар Наумов. Штип како револуционерен град со долга традиција има ретка можност, затоа и нашето лого на овие избори е „Направи промена“, да направи промена, нова ненародна власт во Штип и на 13 декември масовно, со излезност, без бојкот, да направат промена штипјани и да гласаат за Лазар Наумов за градоначалник. Водечките планови и идната програма ќе бидат дополнително презентирани секојдневно во предизборната кампања. Денеска почнуваме изборната кампања за иден градоначалник на општина Штип. Очекуваме масовна излезност на штипјани и да го дадат својот глас за број 7, за Лазар Наумов, кандидат за градоначалник на ТМРО. Можам да кажам само дека планираме да направиме промена за поубав, попросперитетен град, за поубаво место за живеење за сите штипјани. Предизборната кампања започна на 21 ноември и истата ќе трае до 10 декември. Тоа е периодот во кој кандидатите за градоначалник на градот под Исарот ќе може да ги презентираат своите планови и работни активности. Потоа започнува изборниот молк од 10 декември. На престојните предвремени избори за градоначалник ќе се гласа три дена, односно на 11, 12 и 13 декември.